министерката не го прифати амандманот, сакам едно кратко образложение да дадам зошто всушност го предлагаме овој амандман. Овој амандман го предлагаме со цел да се олесни животот и функционирањето на луѓето, на граѓаните, населението од овие три града, Македонски Брод, Прилеп, Битола. Имено, во овој момент, за да луѓето од Кичево, Македонски Брод, одат Битола, мора да поминат низ Прилеп или обратно, со една обиколница, која што според пресметките кои што ги имаме би коштала околу 122 милиони денари. За многу ќе се скрати патот, би се олеснило и функционирањето и на граѓаните од овие три града. Преку обиколницата, значи, нема да има потреба на оние кои што патуваат на оваа релација да влегуваат во Прилеп за да стигнат на местото каде што тргнале. Во многу би се помогнало и на економијата од овие три општини, а сигурно, повторно ќе речам, и ќе се олесни и животот на населението од овие три града. Замолувам, ако има можност, да се размисли и наредниот амандман е во таа насока, барем за еден од нив да се има разбирање и да се отпочне со спремање на проектна документација, затоа што е во интерес на граѓаните од овие три општини. Благодарам. Бидејќи нема пријавено друг за дискусија, амандманот го ставам